Државниот врв вечерва на координација зад затворени врати ќе дискутира за динамиката со која земјава ќе продолжи на патот на евроинтеграциите, но и ќе се дискутира за условите кои ги постави соседна Бугарија и како понатаму. Министерот за надворешни работи Бојар Османи во најбрз можен рок ќе иницира и повторно средба со неговата колешка, шефицата на бугарската дипломатија Екатерина Захариева. Како што посочи денеска Османи, она за кој треба да се дискутира е меѓувладината конференција, но и трилатералната средба со неа и неговата колешка од Албанија Џачка. Уште денеска, еве на првиот работен ден во новата година, имаме координација со цел да се утврдат насоките како понатаму во комуникацијата со Република Бугарија по однос на надминување на разликите, така да еве почнуваме интензивно уште од првиот ден. Ако можете да го сметате и ова иницијатива како дел, меѓутоа иако ви кажувам дека е надвор од рамките на тие односи по однос на надминување на спорот, но уште од денеска имаме попладнево координација на сите чинители во државата со цел да се утврдат насоките, но и динамиката на комуникација за што побрзо изнаоѓање на решение. Бугарија пак се уште не одговорила на нон-пејперот кој Македонија го испрати до властите во Софија, а Османи пак со големи очекувања и од португалското председавање со Европската Унија, но и убедена дека поддршката од Германија ниту овој пат нема да изостане. Премиерот Заев пак денеска, одговарајќи на новинарско прашање, посочи дека не ги знае причините зошто се уште земјава нема свој дипломатски представник во Португалија, откако веќе таа го почна председавањето со Европската Унија, но посочи дека наскоро ќе мора МНР да избере свој тим кој ќе работи на надминување на предизвиците и пречките кои стојат на земјата на патот кон евроинтеграциите. Португалското председателство со Европската Унија почна од 1 јануари и ќе трае до 30 јуни.